Во саботното издание на регионалните вести ќе гледате. Собиењето на камбаната и соделење пита со паричка се одбележа празникот Свети Василе Велики во Тетово. Жителите на Тетовско Копанце останаа верни на вековната традиција на прославување на Василица со маскембал. Необходно целосно и сеопфатно решение за бездомните кучиња, бараат и активистите и ветеринарите. Собиењето на камбаната точно напладне и соделење пита со паричка денеска во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово беше одбележан празникот Свети Василе Велики или Василица. Ваквиот начин на одбележување се реализира втора година поред, а целта е, како што велат иницијаторите, истото да стане традиционално. Точно напладне во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово се слушна биењето на камбаната по повод празникот Свети Василе Велики, или кај народот познат како Василица. Потоа на присутните верници им беа поделени парчиња пита со паричка, обичај карактеристичен за овој празник. За оној пак кој што ќе ја пронајде паричката во питата, се верува дека ќе го прати среќа во текот на целата година. Сметајќи дека во Тетово треба да се слушнат еднаш сите камбани што живеат во Тетово луѓето, заедно кои ги почитуваат празниците и сепак кои се од православна вера и нормално според јулијанскиот календар. Главна цел која е? Василие Велики, знаете, мислим приказната, како ја што ја знам, му биле доделени многу златници и немало како да им ги подели, да им ги врати на тие што им бил земен данокот, и тој во питата им ставал од златниците, им ги вратил. Меѓутоа, кај нас, идејата и како втора година што го правиме е да во исто време, во 12 часот, чукнат камбаните во сите православни храмови во Тетово и Тетовско, и со тоа да го озваничиме почетокот на православна нова година. Во сите храмови има пита со паричка. Паричката не е обврзувачка, меѓутоа е само еден од тие што ќе ја добие паричката, таа година ќе биде посреќен. Снежана Жана Стојановска, една од иницијаторките на ваквиот начин на одбележување на празникот, посакува истото да прерасне во голема традиција. Останува да ги поканиме и понатака, да ги следиме сите верски обичаи, но овој се надевам дека ќе биде и традиција. И останува да желбите ни се исполнуваат само преку љубов. Ако постои љубов, ќе постои се. Ако постои омраза, не постои ништо. Ваквиот начин на прославување на Василица се реализира по втор пат, а освен во православните храмови во Тетово, се одвиваше и во неколку околни населени места. Православната црква денеска го одбележува споменот кон Свети Василе Велики. Василица традиционално се одбележува со подготовка на пита со паричка во домовите, а тој што ќе успее да ја пронајде се верува дека ќе биде среќен во текот на целата година. За овој обичај, поврзан со житието на светителот, говори отец Александар Стојановски. Празникот на светиот Василе Велики, архиепископ Кесариски, кој што бил епископ на Кесарија и кој што е голем отец на Црквата Божија, кој што оставил многу дела, од него е и литургијата, чинот на Светата литургија, литургија според Свети Василе Велики. За овој ден постои традиција да се меси така наречената Василопита, која се базира на еден историски настан од житието на Свети Василе Велики. Кога Свети Василе Велики бил архиепископ на Кесарија, царот Јулијан Отстапник, кој што бил христијанин, а потоа отстапил, дошол и барал од жителите злато.
тогаш Свети Васили му понудил три леба, а тој со гнев ја искорнал тревата и трева му дал. Тогаш Свети Васили му рекол, ние ти дадовме тоа што имаме да јадеш, а ти ни возвраќаш со тоа што ти го јадеш. Тогаш тој се разневил и ветил дека ќе се врати во Кесарија, откако ќе се врати од битка. Заминал во битка, Свети Васили кажал сето злато да се собере на едно место за која ќе дојде Јулијан, се што имаат граѓаните, да му, и православните христијани од тој град, да му се даде на Јулијан. Да му се даде на Јулијан. Меѓутоа, Свети Васили имал видение каде маченикот Меркури го победува Јулијан и на вистина Јулијан загинал во битката и не се вратил во Кесарија и потоа требало на собраното злато во ризницата на епископијата пак да се врати на луѓето. Тогаш Свети Васили, просветен од Бога, направил лебови, во секој леб ставил дел од златото. Луѓето ги добиле лебовите, а се изненадиле кога во лебовите го нашле и своето злато, што една го дале во општата ризница за да се спасат од царот Јулијан Отстапник. Во чест на овој настан, значи, се меси така наречената Василопита, со што се сеќаваме или правиме спомен ова, но пак ќе речам, ова е традицијата, а она што не прави христијани вистински кои празнуваме, тоа според можност да дојдеме на Света Литургија, да се причестиме, да се помолиме на Светител. Жителите на Тетовско Копанце и годинава останаа верни на вековната традиција на прославување на Василица со маскембал. Во раните утрински часови, маскирани и со музика, тргна од селската црква до сите куќи во селото. Јас сум Мирослав Маринковски, од село Копанце, член на црковниот одбор и организатор на оваа традиција. Значи, како што гледаме сите, денеска беше успешно, весело и се надаваме дека други години ќе биде исто весело и успешно. Оваа Василица потекнува, како што слике што имаме во црква од 1973 потекнува, значи уназад 50 години имаме слики до шоса, значи уназад шо е 20-30 години. Значи, околу 80 години нашево село традицијата постои. Се надамаме дека ќе уште ќе постои. Јас сум Зоран Николовски, јас сум оваа година кум, го презедов кумството по татко ми и посагувам све најубаво на сите што гледате ова. Година баш беше супер, излезе бајаджи народ, нашминкани, дотерани, направивме некоја атмосфера. Се надевам до година уште подобро ќе биде и му посагувам среќа на следниот кум после мене. Све најубаво до сите. Добар ден. Јас сум ланешниот кум Борче Ристоски. Сакам да им честитам празникот на сите, особено на копанчани. Сречна Василица, сречна Стара Нова и сакам овој празник да продолжи со многу години, од кога сум мал. Значи од моето детство кога сум овој празник го чествувам секој ден и секоја година, значи, секоја година. Се гордеам со ова, сакам, оваа традиција, колку сме, толку сме, останавме. Ама, да продолжи помасовно и побогато од до година, и наредна, и секоја година сакам и сите гости од страна да присуствуваат на овој фестивал. Значи, ова мора да продолжи, ова е село Копанце, Василицата, значи е од мотото Копанце. Копанце секогаш раснало вака со овие деца млади кои што традицијата га продолжуваат уште ден денеска и се надевам во иднина ќе продолжал така. Копанце едно мало село кое што раснало со години и екзистира сега со многу жители и иднината на децава верувам, ќе биде секогаш убава и со среќа и животна екзистенција во село Копанце, затоа што на некој начин сите млади деца са вработени. Се најубаво за сите, посебно за копанчани и традицијава нека остане за многу години. И благодарам, се надејамо и ќе биде така. Yeah.
Јас сум Цене Ристовски, роден во село Копанце, со живот до 37-та година, од 37-та година старост, од тогаш во Америка, и во Америка више 35 години, 36-та година ова ми е, и неколку години уназад доваѓам и се затечувам новој ден, и баш ме радува, ми е мило што традицијата останала заовек. Имам убава црква, во црквата секогаш се приредува забава по повод овој ден и се поканети сите кои што изразуваат желба да го посетат Копанце денеска. Повторно актуелизиран проблемот со бездомните кучиња. Нивниот број се зголемува секојдневно, како и нападите врз граѓаните. Ветеринарите решението го гледаат на централно ниво. Бездомните кучиња деновиве повод за партиски препукувања. Граѓанин кој убивањето го гледа како решение, активисти кои протестираат за нивна заштита. Но проблемот е актуелен и неминовен. Бројот на кучиња се зголемува од ден во ден, а нападите и каснувањата се речи се секојдневие. Во услови кога институциите не водат грижа, овие животни неконтролирано се размножуваат. Секој женско и од овој улични, ајде кажуваме дека може 2-3, па може до 5 да прават. Тоа е голем проблем. И тоа за брзо време, ако имаш 300 женски, можеш да плика да имаш околу, директно околу 900 кучиња годишно, ако не се стерилизират. И тоа е голем ризик. Речи се и да нема општина во земјава која целосно го решила проблемот. Пример во Тетово, локалната самоуправа одвојува годишно по 3 милиони денари, но тоа не е доволно, па сега оттаму велат дека се во преговори со приватен инвеститор од Турција, но се уште немаат конкретен договор. Битола пак подготвува прифатилиште, а за третман на кучињата е задолжена приватна ветеринарна установа. Во Штип исто така, преку тендер кој го добила ветеринарна клиника, се заловуваат кучињата, додека во Струмица од неодамна започна да работи прифатилиште. Ветеринарите велат дека во решавање на проблемот треба да се вклучи и централната власт, зашто општините немаат доволен капацитет. Посочуваат дека во држави од соседството како Косово, владата одвојува средства за оваа намена. Владата да дели некои големи суми на пари и тогаш да се реши во цела држава, не само во Тетово или во другите градови, или во Скопје, или во Битола, или во Велес, ако сакаме брзо да биде решено, брзо. Тоа брзо е 3 до 4 години, не може да оди за 24 часа. И не треба еден ден да има застан или прекин на ова работа во цела држава. А најбитно е Агенцијата за храна и ветеринарство да дава одговорност и на општините да бара што се работи конкретно. На вчерашниот протест, Дружение за заштита на животните по повод последниот настан што се случи во Струга, каде беа убиени десеттина кучиња, побара од институциите да работат на проблемот во интерес на заштита на животните, но и на луѓето. Предлага мерки за одговорно собствеништво, задолжителна стерилизација и кастрација. Премиерот Ковачевски рече дека ќе се подготви нов закон кој ќе ги опфати сите услови за чување на домашни миленици, а за проблемот со бездомните кучиња вината ја гледа по градоначалниците, но и најави дека владата ќе побара помош од ИПАРТ програмите. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека е поднесена кривична пријава за четворица вработени во затворската полиција за противзаконито ослободување на лице лишено од слобода во врска со вчерашниот случај на бегство на затвореник. Единицата за корупција во секторот за криминалистички истраги при одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против четворица затворски полицајци, командир и надзорници, вработени во КП Идризово, и тоа СД 50 години, ТА 34 години, ИА 49 години и ТП 47 години, за сторено кривично дело против законито ослободување на лице лишено од слобода по член 373 од Кривичниот законник. Тие на 12 јануари, спротивно на законот, го ослободиле лицето БМ, осудено за кривично дело по член 123, убиство, кое им било доверено на чување и му помогнале да побегне. Имено, на 12 јануари, околу 22:50 часот, осудениот БМ
планирано и во договор со затворските полицајци и лица од надвор се повредил така што си нанел расекотина на левата дланка, пошто бил однесен во домската амбуланта, од каде било дадена препорака БМ да се пренесе во клинички центар Мајка Тереза, ургентен центар, со цел санирање на повредата. За настарот бил запознат дежурниот командир на смена, првопријавениот СД, кој наредил да се изготви наредба за спровод од КПУ Идризово до клинички центар Мајка Тереза за осуденото лице од страна на затворските полицајци ТА, ИА, ТП и ИХ. Кривичното дело е извршено на начин што особничените, свесно и со намера да му овозможат бегство на осуденото лице, кое го спроведувале, го седнале во средниот дел на службеното возило и, а не според стандардните оперативни процедури за спровод на осудени лица во посебниот дел од возилото наменет за тоа. Потоа, еден од затворските полицајци воопшто не носил службено оружје, иако морал да носи. А иако на осуденикот му било ограничено движењето на рацете со средства за врзување, сепак му било овозможено да пристапи до службениот пиштол на еден од затворските полицајци со кој испукал еден куршум. Иако намерата за пукањето со пиштолот во кровот на возилото била да го оправда овозможувањето на бегството од страна на затворските полицајци, зрното од куршумот се одбило од кровот и случајно го погодило затворскиот полицаец ИХ во долниот дел од стомакот. Наведените противзаконски дејства се извршени откако службеното затворско возило било пресретнато и му било попречен патот од страна на друго возило марка Ауди. И притоа овластените службени лица за спровод затворски полицајци не преземале никакви дејствија во однос на присилното нивно запирање, а осуденото лице по настанот влегло во возилото Ауди и заминало од лице место. Од страна на затворските полицајци, иако дел од нив биле вооружени, не се преземени никакви дејствија за спречување на бегството. Повредениот затворски полицајец ИХ е пренесен во болница за окажување на лекарска помош. Тоа е се што подготвивме за овие регионални вести. Ви посакувам убав остаток од викендот. Пријатно!